Што ќе биде решавачко за тоа дали во јуни Северна Македонија ќе добие датум за почеток на преговори за членство во Европската Унија? Има ли некакви рокови, крајни рокови, до кога парламентот треба да го усвои овој закон? Во контекст на објавувањето на извештајот на Европската комисија, најавено е за 29 мај, така? Уште не е сосем јавно децидно поставен тој датум, многу е веројатен. Дали би значило дека 28 мај е некаков краен рок? Не, тоа би било предоцна, мислам. Можеби еве почетокот на мај. Што ако не се донесе законот за СЈО? Мислам дека мора да се донесе законот. Ќе се најдат ли 80 гласа во собранието за да се изгласа новиот предлог закон за јавното обвинителство? Urojmë që të gjenden votat e nevojshme për integrim. Личи дека Џафери може да работи на тоа изборите да не успеат и тој да биде вршител на должноста шеф на државата? Situata në të cilën gjendemi, sigurisht që mund të ketë edhe pretendime të tilla. Дали вие оставате простор за таков тип на калкулации, евентуална соработка со ВМРО-ДПМНЕ во вториот изборен круг, вие да ја поддржите Силјановска, а тие да ви помогнат во ДЕБР? VMRO në këtë rast, përmes kryetarit të saj, nuk i don votat e shqiptarëve.